Додека црногорската и српската влада планираат намалување на цените и на маржите за стотици производи, македонските власти само апелираат до трговците. Премиерот Христијан Мицкоски вчера ги повика трговците колку можат да ги намалат маржите, но пазарот е тој кој ги диктира цените. Со законот за нефер трговски практики, кој беше усвоен од претходната влада во март годинава, маржата за над 2500 продукти е ограничена на 10%. Со овој закон до крајот на септември треба да се стави ред во цените на овошјето, зеленчукот и прехранбените производи и да се спречи самоволијето на трговците и добавувачите. А цените на пазарите секојдневно растат, особено со наближувањето на сезоната на правење на зимници. Домати, краставици и пиперки се од 100 до 130 денари, боранија 140 денари за килограм. Најефтините пиперки и ајварки се продаваат по 80 денари за килограм. Подпредседателот на Сојузот на стопански комори на Македонија, Горан Ѓоргиевски, за Телма вели дека никој од трговците досега не ги усогласил маржите согласно законот. Напротив, според него се очекува и трговски ланци да се спротистават. Имаше 6 месеци подготвителен период за спроведување на одредбите од Законот за нефер трговски практики, но од трговските ланци има најави дека ќе ги обструираат одредбите. Тој вели дека наредниот месец ке треба производителите да седнат на маса со трговците за да ги регулираат договорите за откуп. Законот за нефер трговски практики, меѓу другото, ја регулира и заработката. Ѓоргиевски посочува и дека производителите досега имале само околу 2% заработка, за разлика од трговците кои имаат ќар од 20 до 30%, а законот и на тоа сега треба да стави крај. Законот содржи 26 нефер трговски практики, казните се до 20.000 евра. Последната пресметка на потрошувачката кошничка покажа дека на 4 члено семејство му се потребни над 1000 евра месечно за основни трошоци. Од почетокот на годинава минималната потрошувачка кошница е зголемена за 4600 денари. Најмногу пари, околу 22.000, одат само за храна и пијалоци. Државниот завод за статистика во јули измери инфлација од 3% на годишно ниво, а просечната месечна исплатена нето плата повработен изнесува околу 41.000 денари и со неа се полнат едва 60% од кошничката.